600 жители од приградската населба Балканска наскоро ќе добијат чиста вода за пиење од градскиот водовод, најави денеска градоначалникот Благој Бочварски, објавувајќи го финалниот дел од изградбата на водоводната линија до оваа населба. Проектот е со вредност од над 16 милиони денари. Инвестицијата е на општината и јавното претпријатие ИСАР. Проектот е со вредност од преку 16 милиони денари. Инвестицијата е на општина Штип и на јавното претпријатие ИСАР и денеска можам да ги информирам граѓаните со задоволство дека сме на самиот финиш од оваа фаза од изработката на водоводот до населба Балканска. Се работи за 1300 метри должина на водоводната линија, од кое што до денеска е изработено околу 1250 метри, со што останува уште 50-тина метри и очекуваме веќе утре да биде завршен до шахтата која што е разделна за населбата Балканска и Македонка и Чардаклија. Изведбените работи во воспоставување на водоводната линија не завршуваат тука. Следува поставување на уште еден крак кон приградската населба Чардаклија. Ќе ги разгледаме можностите, дали ќе преминеме со финансирање преку општината и јавното претпријатие или ќе бараме други начини, како и да е, многу е важно дека општината се грижи за најважните потреби на граѓаните, а тоа е да им обезбедиме чиста вода за пиење на сите граѓани во општина Штип. Во меѓувреме, граѓаните од приградската населба Балканска со чиста вода за пиење се снабдуваат од приватната компанија Бобо Комерц.